Вчера Собранието на Република Македонија, за жал, не утврди мерки со кои ќе задолжи владата на Република Македонија да ги подобри состојбите со човековите слободи и права во многу области од обштественото живење. Согласно Законот за Народен правобранител, Собранието требаше да утврди мерки за определување и спроведување на препораките кои се содржани во извештајот на Народниот правобранител. А владата, согласно новиот закон, требаше после 6 месеци да даде отчет спрема Собранието на Република Македонија како контролор колку и во која мера се испочитувани и спроведени нивните мерки како законодавен дом. Јавноста веќе знае дека уште на 5 јуни 2017 година Комисијата за политички систем и односи меѓу заедниците, согласно новите измени на Законот за Народен правобранител, потврдува едногласно сите политички партии, сите парламентарни групи ги изгласа мерките кои требаше парламентот да ги утврди и да ги достави до владата. Но, за жал, повторувам, се случи Собранието да не успе да ги изгласа таквите мерки со кои би се подобриле човековите слободи и права по однос на промоција, превенција и заштита. Во областта правосудство да се подигне квалитетот на комуникација со цел да и се помогне на управното судство полесно и на поефективен начин да ги одлучува предметите на граѓаните. Да се преиспита законското решение државниот правобранител да вложува жалба на одлуките на управниот суд. Да се преиспита состојбата со неефективните истраги во Република Македонија. А знаеме дека и судот за човекови права има став, односно констатација, има пресуда дека Македонија нема ефективни истраги против полициските службеници. Во постапките за извршување да не се пременуваат мерките за присилна наплата на долгот со блокирани трансакцијски сметки на банка. Да се измени законот за бесплатна правна помош, затоа што истиот е само на хартија, а граѓаните немаат никаков бенефит од тоа. Прво, дека е конфузен, второ, дека државата не обезбедува средства за да граѓаните имаат полесен пристап до остварување на правата. По однос на изборното право, да се измени под итно изборниот законик со цел тој да е во согласност со Устав, затоа што, како е што е сега, надвор од Устав им го одзема избирачкото право на граѓаните. По однос на областа казнено поправни установи, веќе е јасно за јавноста. Мерките се следни. Има неколку таму. Неколку ќе ви кажам. Почнувајќи од условите во затворите. Мерка е да се подобрат условите во затворите. Друга мерка, да се подобри безбедносниот систем во затворите. Да се среди пристапот до здравствените услуги и здравствените услуги на лицата кои издржуваат казна затвор. Да се менја законот за извршување на санкции. Ги знаеме со кои се состојбите во казнено поправните установи. Да има едукација и така натаму, и така натаму. Во областа социјала и сигурност, да се обезбедат пари, односно средства, за остварување на правата од социјална заштита. За што ги нема. Имаме
куп случаеви каде што правото го добива со акт, а од друга страна нема средства да се исплатуваат. Да се изземат неколку, да се изменат неколку закони од социјалната сфера со цел и полесен пристап, и пореални права, и недискриминација на сите социјални категории согласно Устав. Јас едно сметам, дека Народниот правобранител најјаката подршка треба да ја добие од Собранието на Република Македонија, за да истата врши контрола над извршната власт. Видете, ако го земете извештајот на Народниот правобранител, во сите области во обштественото живење, тоа е одлична алатка на раците на пратениците, за да ја контролират извршната власт. Не случајно, во Законот за Собрание има одредба дека Собранието може да одржува надзорни расправи во разни области. И таа е една алатка која треба да се искористи. Пратениците да земат една област, здравство, да ги видат кои се слабостите, да го повикаат министерот за здравство од извршна власт и народниот правобранител и да се соочуваат. Се со цел да ги подобрат системите.